Шанса за нормален живот, 80 осуденици од штипскиот затвор ќе се обучуваат за занаетчии. Обуките се во склоп на напорите овие лица по одлежување на казната полесно да се снајдат на пазарот на труд. Спроведуваме обуки за осудените лица и обуките се за компјутерски вештини, англиски јазик, за пекар, за бербер и за хортикултурно уредување, сѐ со цел да бидат осудените лица конкурентни на пазарот на труд по завршувањето на казната. За затворите истовремено обезбедуваме и техничка поддршка и финансиска поддршка во вид на компјутери, во вид на други помагала и нагледни средства кои што се надеваме, нели, дека ќе останат и понатаму. Еден од занаетите за кои имаше најголем интерес од затворениците е обуката за бербери. И гледам дека има доста интерес за мојот занаат, па да видиме што ќе направиме. Имам начин на кој да ги обучувам. Имам доста ученици изучено до сега, така да мислам дека ќе биде добро. Курсевите за осудените лица треба да започнат наскоро, а вештините и знаењата на нив ќе им бидат презентирани во рок од 3 месеци. Во моментот привршивме со дефинирање на списоците. Навистина постои голем интерес од нивна страна. Имаме поголем број на пријавени и доста голем број на пријавени кои што би сакале да учествуваат во повеќе од еден курс, така да сега до крајот на месецот би требало да се заврши тие формалности и обуките да бидат започнати. Освен во Штип, вакви обуки ќе се спроведат и во затворот во Тетово, а ќе биде изработен и прирачник кој ќе содржи образовни методи и пристап за работа со осудувани лица кои издржувале казна затвор. На овој начин ќе се придонесе за успешно спроведување на ресоцијализацијата на осудените лица, што е една од основните улоги на затворите. Ова значи создавање услови за намалување на бројот на повратници во затворите.